Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Туризмот е една од најпогодените гранки од корона кризата и токму поради таа причина во третиот пакет економски мерки вклучена е поддршка на оваа значајна гранка. Со цел потикнување на домашната потрошувачка и поддршка на домашниот туристичко-угостителски сектор, предвидена е мерка наменета за сите вработени граѓани кои имаат приходи до 15.000 денари месечно или според податоците од Управата за јавни приходи во периодот од јануари до април 2020 година не остварили приходи поголеми од 60.000 денари. Оваа категорија на граѓани ќе добијат ваучер од 6.000 денари кои ќе можат да го искористат во домашните туристички објекти во периодот од 15 јули до 15 декември 2020 година. Според постапката за добивање на ваучер, УЈПА ги доставува податоците за граѓаните кои ги исполнуваат условите за оваа мерка, а потоа на истите преку електронска пошта им се доставува ваучер со код во вредност од 6.000 денари и упатство за користење на истиот. Со оваа мерка е предвидено да бидат опфатени над 130.000 граѓани, а буџетот кој го има на располагање Министерството за економија за поддршка на туризмот е вкупно 10 милиони евра. Почитувани граѓани, преку мерките за поддршка на домашниот туризам, го зголемуваме бројот на домашни туристи и со тоа им помагаме на нашите хотелиери и собственици на објекти за сместување на гости да ги намалат загубите од оваа криза. Истовремено, им помагаме и на граѓаните со пониски примања да можат да си дозволат годишен одмор. Така, сите заедно, помагајќи си едни на други, сме посилни и полесно ќе ја пребродиме оваа криза.